Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион го најави месецот на авантура во Пелагонија. По успешната реализација на минатогодишниот проект „Открите го Крушево“, оваа година по втор пат организираат ваков месец, годинава насловен како „Открите ја Пелагонија“. По втор пат оваа година го организираме месецот на авантура во Пелагонија. Со тоа што минатата година беше Discover Крушево, „Открите го Крушево“, оваа година веќе станува збор за Discover Пелагонија, „Открите ја Пелагонија“, почнувајќи од вториот викенд во септември до третиот викенд во октомври, значи нешто повеќе од месец дена. Во сите девет пелагониски општини, секој викенд ќе се случува по еден настан од аспект, нели, повторно на тој авантуристички туризам, значи привлечен за тој тип туристи. Оваа година фокусот е на спортот. Ќе се реализираат спортски активности како што се параглајдинг, планинско трчање, маратон, возење на велосипеди, како и истражување на островот во Преспанското езеро и многу други. Се одвива со финансиска поддршка од USAID, проектот кој што го имплементира Карана корпорација, тоа е проектот за поддршка на мали и средни бизниси, во соработка со Центарот за развој на Пелагонискиот регион и деветте општини од регионот. Значи, нашата платформа ги опфаќа сите останати стејкхолдери кои што традиционално и си организираат вакви настани, тоа се пред се спортските клубови, но сега одиме со една интегрирана понуда во еден заокружен временски период, каде што и со наша дополнителна поддршка ќе се обидеме да го подигнеме нивото на овие настани, не само по квалитет, туку и по квантитет. Ќе повторам уште еднаш, целта ни е да привлечеме публика која што вообичаено не е дел од овие настани, но еве сега би сакале да им понудиме едно ново искуство, кое што па можеби ќе им премине и во хоби и навика и ќе бидат чести гости во овој регион. Целта на овие настани е и привлекување на публика која вообичаено не е дел од овие настани, но на овој начин ќе имаат понуда за ново искуство, со што би станале чести гости во овој регион.